Денеска, за кога е најавен стартот на предизборната политичка кампања на учесниците во изборите кои треба да се одржат на 11 декември, лидерот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија промовираше дел од политичката програма. Достапност до ефтини кредити со 1% каматна стапка во вкупна вредност до 15.000 евра. Тоа се меки лонг кредити, кои што ќе овозможат на младите дополнително да имат опции за стимул да растат во бизнисот, а тие да бидат храбри донесувачи на одлуките, и секако за секој стартап бесплатен деловен простор, каде што ќе имат обезбедено сметководствени услуги, архивирање, сето она што значи одржување на самите системи и компании кои што ќе бидат во зародиш и кои што ќе се создаваат. Но, сите други аспекти кои што значат 140 милиони евра директна помош на домашните компании ќе бидат насочени за обезбедување на работни места. Оној бизнисмен кој што ќе отвори работно место за млад човек, помлад од 32 години, ќе добие 10% повеќе од тоа што го следува по законот, за да го стимулираме. Просечната македонска плата според програмата на СДСМ била таргетирана да изнесува 500 евра или околу 30.000 денари.